11 невработени лица од Македонска Каменица добија вработување по огласот кој беше спроведен за посебни категории на граѓани за вработување во македонски шуми, изјави градоначалникот на општина Македонска Каменица Дарко Митевски. Согласно информациите кои што ги добивме од електронските медиуми по однос на ангажирањето на луѓе во македонски шуми, погласот што беше спроведен за посебните категории на граѓани, согласно сегашните информации од општина Македонска Каменица се излечени 11 луѓе кои што ги исполнуваат условите да бидат ангажирани во македонски шуми. Единствена забелешка во овој список е заради тоа што од нашата општина немаме ангажирано лица со високо образование кои што се со подолго време на чекање на работното место. Инаку со бројот на лица кои што ќе бидат вработени сме задоволни. Од општина Македонска Каменица тоа е 11 луѓе од посебни категории и добро е што владата на Република Македонија на овој начин овозможува на сите категории на граѓани да имаат можност да конкурираат и по определени критериуми да бидат ангажирани во државните институции на централно ниво, односно во подрачните единици во кои што ќе бидат тие ангажирани. Инаку околу 180 граѓани од источниот регион ги исполнија условите за вработување во наведениот оглас.